Почитувани, кон крајот на годинава, момент кога треба да ги сумираме резултатите од сработеното во изминатата година и кога треба да дадеме отчет пред граѓаните за тоа што сме сработиле во изминатата година. Во овој период, од почетокот на годината до сега, Општина Пробишти реализираше повеќе од 50 проекти кои што беа дадени во моето предизборно ветување, односно во програмата која што ја ветив на изборите, меѓутоа реализиравме и проекти кои што не беа спомнати во мојата предизборна програма. Вкупната инвестиција, најголем дел во делот на инфраструктурата, е во вредност поголема од 6 милиони евра. Јас во оваа прилика ќе споменам само дел од овие веќе реализирани проекти. Најважниот проект кој што Општина Пробишти го реализираше на почетокот на 2013 година е изградбата на филтер станица за вода за пиење, вредност 1,5 милион евра, целосно завршена и со тоа се реши повеќе деценискиот проблем кој што Општината го имаше со водоснабдувањето. Исто така, во месец септември отпочна со работа новиот градски пазар, кој што е со вредност од повеќе од 70 милиони денари и целосно финансиран од буџетот на Општина Пробишти. Во месец ноември, заедно со Агенцијата за државни патишта, го пуштивме во употреба патниот правец Пробишти Свети Николе, со што се скрати за 25 километри растојанието помеѓу овие две соседни општини и што е уште позначајно со изградбата на автопатот Миладиновци Штип, Пробиштип до Скопје, од Пробиштип до Скопје ќе може да се стигне само за околу 40 на минути. Исто така го целосно го завршивме и го пуштивме во употреба и патниот правец од Пробиштип до Ратавица, кој што е оваа година беше реализиран во должина од 860 метри, заедно со предходните 4 километри или инвестиција од повеќе од 600.000 евра, ги спои двете најголеми населени места во општината, Пробиштип и Злетово. Отпочнат е проектот за реконструкција на улицата Јаким Стојковски, односно главната улица во Пробиштип, за која што целосно се обезбедени средства од Светска банка во должина од 1 километар и 220 метри и вредноста на овој проект изнесува околу 29 милиони денари. Во месец август се пушти во употреба патниот правец помеѓу населените места Ратавица и Бунеш во должина од 2 километра и 300 метри. Инвестицијата за овој проект Општината ја чинеше околу 15 милиони денари. Во почетокот на месец декември се заврши еден дел од индустријската зона, односно комплетно инфраструктурата што треба Општината да ја обезбеди на потенцијалните инвеститори. Тоа се неколку улици, исто така изградена е водоводна и канализациона мрежа во оваа индустријска зона со вредност од околу 10 милиони денари. Завршена е изградбата на улицата во Пониква, која што ги поврзува двете скијачки патеки во вкупна должина од околу 800 метри, со вредност на проектот од околу 7 милиони денари. Исто така, отпочнат е и проектот за асфалтирање на улици во селото Добрево во должина од 1 километар и вредноста на овој проект чини околу 10 милиони денари. Во месец декември се пушти во употреба новоизградениот водоснабдителен систем за селото Троволо. Инвестицијата ја чинеше Општината околу 3 милиони и 100 илјади денари. Во месец септември се пушти во употреба и новоизградениот водоснабдителен систем во селото Лесново. Исто така, отпочнат и проектот за водоснабдување на селото Бунеш во вредност од околу 3 милиони денари. Со поддршка на владата на Република Македонија, после повеќе децении, првпат е инвестирано во Пониква, со што се е направен целосно и пуштен во употреба систем за производство на вештачки снег на постоечките патеки, целосно осветлување на овие скијачки патеки за ноќно скијање, исто така обезбедени се и потребните средства за одржување на овие патеки, како што се скијачки санки, ратрак и повеќе други реквизити. Во тек е изградбата на музеј на ретки минерали во центарот на Општина Пробишти, инвестиција од околу 10 милиони денари.
во месец октомври пуштено е во употреба повеќенаменското игралиште, кое што заедно со Агенцијата за млади и спорт не чинеше околу 7 милиони денари. Преку меѓуграничната соработка со Република Бухарија ќе се реконструира детската градинка Цветови во вредност од околу 110 000 евра. Реконструирани се целосно подовите во подрачното училиште Кирил и Методи во Злетово со помош на УСАИД. Вредноста на овој проект е нешто помалку од 2 милиони денари. Во месец септември е завршена изградбата на повеќе подпорни ѕидови во општина Пробишти во вредност од околу 2 милиони денари. Отворено е оделение за социјална заштита во Злетово во месец август и со подршка на Министерството за труд и социјална политика. Исто така, целосно е опремен и деновиве се очекува да биде пуштен во употреба и бесплатниот интернет клуб заедно со владата на Република Македонија. Одржани се многу културни и спортски манифестации во текот на годината, меѓу кои Лесновската ликовна колонија, на која што учество земаат повеќе странски и домашни уметници. Исто така, од оваа година Општина Пробишти ги стипендира и најдобрите ученици и студенти од Општина Пробишти. Ова се проекти за кои што пред граѓаните дадовме цврсто ветување, а сега и на дело покажуваме дека ги реализираме. Ветувањата кон граѓаните мора да бидат исполнети и во иднина ќе продолжиме со уште посилно темпо и сите дадени ветувања во целост ќе ги реализираме. Ви благодарам.